Од септември земјоделците и земјоделските стопанства имаат на располагање нови 32 милиони евра за проекти и инвестиции во аграрот. Министерот за земјоделство Лјупчо Николовски вели дека Македонија ја почнува новата програма ИПАРТ 3 пред сите земји од регионот. До 18 септември на располагање на винариите, на преработувачите, на сите оние кои што сакаат да аплицираат во ИПАРТ програмата, до 18 септември тече последниот повик од ИПАР 2 програмата во износ од 9 милиони евра. Но од септември започнува и ИПАР 3 програмата, единствена земја од регионот, која што оваа програма ќе ја започне во 2023 година. Сите други ќе ја започнат година или две покасно. На располагање имаме 120 милиони евра. Затоа токму од овде, од Винарија Камник, сакам да го најавам и првиот јавен повик од ИПАР 3 програмата, кој што ќе биде со буџет од 32 милиони евра. Ако на тоа се додадат 9 милиони евра кои што актуелно, за кои што актуелно имаме повик, тоа значи дека во овие 2 месеци 40 милиони евра ќе бидат ставени на располагање европски пари за развој на македонското земјоделство. Во услови на криза, велат од Министерството, наевтина е храната што сами ќе ја произведете, па затоа се најавува посериозна насочена поддршка во овој сектор. Домашното производство на храна го стимулираме со сите наши мерки и политики. Во овие две години ги надградивме политиките со националниот план за производство на храна, што значи повторно, тоа не е филозофија и демагогија, тоа се конкретни проекти. 2000 нови договори за склучување за закуп на земјоделско земјиште. И затоа политиките на министерството, на ова министерство, за кое што јас носам одговорност да ги спроведуваме политиките, се насочени не кон цените влијање на храна, туку како да ги задржиме земјоделците, фармерите, оно што вие го прашате, како да ги задржиме младите во руралните средини. И затоа ние на секој еден можен начин, дали е тоа интервентниот фонд, каде што уведовме дополнителна поддршка за производство на јачмен, на пченица, на пченка, на житните култури. Николовски вели дека за разлика од ИПАРТ 1, кога имаше искористеност на програмата од само 20%, ИПАРТ 2 има речиси целосна искористеност на средствата, зашто Европската комисија донела одлука за зголемување на линијата ИПАРТ 3 за 60%. Според министерот Николовски, земјава е лидер по искористеност на средствата од ИПАРТ 2 програмата во целиот регион. Станува збор за програмата која траеше во периодот 2017-2022 година.